Мултимедијалниот уметник со потекло од Македонија Игор Јосифов, кој живее во Сан Франциско, синоќа го претстави своето творештво и пред тетовската публика. Станува збор за неговата збирка на уметнички дела „Континуум“, чиј што премиерно претставување го имаше на 15 декември во Скопје. Преку овие дела Јосифов го презентира 10-годишното истражување, размислување и можностите што оганот како алатка во уметничките перформанси го овозможува за трансформација. Оваа изложба се вика „Континуум“ и, значи, има селекција тука на дела што сум ги правел на различни, значи, имам од Yellowstone Art Museum од Монтана, 2014 до нови дела, значи, има збирка. Значи, оганот е уствари на некој начин поврзаноста на сите дела што се во оваа изложба, а тоа е алатка што ја користам 10 години, значи, на некој начин и филмовите исто така што ќе ги проектираме вечерва, се е околу прославување на креативниот процес, а и овој процес и ова што се се роди со оваа техника со текот на времето. И, значи, имаме дела, исто така керамика, стаклени скулптури сега што ги праве во Сан Франциско и Окланд, Девид Оваа уметничка збирка содржи уметнички дела на хартија, платно, инсталации, уметнички филмови кои го презентираат неговото творештво и креативен процес.